Кочанскиот планинарски клуб Осогово ја откажа последната акција на Олимп за сезонава поради влошените временски услови во Грција. Акцијата требаше да го повтори искачувањето од минатата година на четирите највисоки врвови на Олимп: Митикас, Колиос, Стефани и Скала. Но снежната покривка на стрмниот терен од 5 сантиметри и најавите за циклонот кој викендов минува низ Грција го натераа раководството на Осогово да ја откаже акцијата. Кочанчани пред само една недела го искачија Митикас, кој со своите 2912 метри е втор највисок врв на Балканот, а последната сезонска акција беше планирана за викендов, пошто следува неколкумесечна пауза поради опасноста од искачување на врвовите на Олимп во зима. Медитеранскиот циклон кој навлегува во Грција предизвика врнежи од дожд од над 250 милилитри на метар квадратен за 24 часа и ветер со силина и до 90 километри на час. Поради откажувањето на искачувањето на Олимп, следната планинарска акција на Кочанчани најверојатно ќе биде изведена на планината Рила.